Нова депонија од пластика, разни отпадни материјали и градежен шут се создава на излезот од населбата наречена Трајаново Трло кон Рицко-планинскиот реон, од двете страни на земјениот пат. Населението кое гравитира тука, но и од другите делови на градот, неодговорно истураат, меѓу другото, и опасни материи кои, освен што создаваат грда слика, шират и неподнослива реа. Сметот се расфрла по ридот, па ветерот неконтролирано го носи наоколу, загадувајќи ја пошироката околина. Жителите кои живеат во близина на депонијата велат дека ветерот им ги носи пластичните кеси во дворните места, а малолетни деца ги разнесуваат пластичните и други предмети покрај куќите. Дополнителен проблем за расчистување на оваа депонија е фактот дека сметот е расфрлан на сите страни, па на комуналците ќе им треба повеќе време да го соберат и расчистат. Екипа на телевизија Кочани денеска ја посети депонијата, каде освен расфрланото ѓубре, објективот на камерата регистрираше и сечени борчиња, кои во зимскиот период веројатно се користени како огревно дрво. Практично овие некогаш пошумени ридови сега претставуваат голини. Во близина над последните куќи може да се забележи и цокле за дивоградба, која најверојатно на време е спречена. Дека свеста на поедини граѓани, чиј голем број не е мал, е на мошне ниско ниво, па сите обиди на локалната власт да се стави ред со депониите и уништувањето на животната средина даваат само ограничени ефекти. Сепак, за спречување на овие појави, ќе мора поригорозно да реагираат комуналните инспектори со санкционирање на оние кои неодговорно го фрлаат ѓубрето на несоодветни места.